Мислам, самото тоа финансирање, кое ќе кажеме дека за парламентарните партии има 95 или повеќе проценти од финансиите за избори, тоа се околу 3 милиони евра по партија, а кога за малите партии, да кажеме, тие што се вонпарламентарни, има околу 3% поделено на 300 партии, тоа доаѓа некаде околу 300 евра. Три, не знам, 500 евра, колку е таму по партија, што да плати човек побрзо. Така да во старт се гледа дека борбата, натпреварот не е рамноправен и во секој случај финансиите многу влијаат, тоа е нормално, дека луѓето денеска многу се подложни на влијание и на медиумите, и на мрежите, и се, и кога, која год телевизија да ја отвориш, гледаш реклами од една-две партии, кој год медиум да го отвориш на социјалните мрежи, фрчат со такви реклами, луѓето имаат, како да кажам, некој сугестивен момент дека тој што е силен, тој што е моќен и со пари, и со реклами, и со се, тој може да ги заштити на некој начин, тој може да им пружи сигурност и токму затоа инстинктивно луѓето гласаат за такви луѓе и тоа е еден вид на стокхолмски синдром кој што постои и се развива со овој систем на затворени листи и кој што тотално се разбива ако се воведат отворените листи.